Simona Gulevska е родена на 16. септември 2002 година во Битола. Учи во петто одделение во Основно училиште Гоце Делчев во Битола. Посетува часови за модерен балет и како учесник на овој фестивал, гостува на многу фестивали во странство. Освен модерниот балет, хоби е читањето книги и пливањето. Во слободното време се дружи со своите најблиски другарки. Број 10, Симона Гулевска. Има една земја убава. Чува, а таа заспива. Има една